Добро вечер, го следите најновото издание на Дневникот. Јас сум Ивана Алексовска, а ова се кратките најави. Кај да си за бадник дома да си. Бадник без прослави, но со поинаква поворка. Изложба 1000 години Бигорски манастир. Православните христијани утре го слават Бадник, ден кога завршуваат божичните пости. Верниците утре по Бадниковата литургија во храмовите, која започнува во 16 часот, ќе си одат во своите домови на заедничка вечера со семејството и ќе кршат лепче со паричка. Православните христијански верници во земјава утре го слават Бадник, ден пред големиот и најрадосниот семеен празник Божиќ, раѓањето на Исус Христос. Иако годинава поради пандемијата ќе изостане во обичаеното масовно одбележување на Бадник, кое што изминатите години го организираше Сдруженијето на Коледари во Централното градско подрачје, сепак граѓаните утре во 16 часот може да присуствуваат на Бадниковата литургија во храмовите и црквите. Бадник сам по себе не е празник. Тоа е предпразненство, ден кога будно и свесно овие работи треба да ги истражуваме и да ги размислуваме. И тоа најдобро може да се направи ако отидеме на вечерна богослужба во храмовите. Таа започнува во 16 часот. И тука накратко сите пророштва се изнесени. Сите новозавесни исполнувања се изнесени за да влеземе во реалноста, поблиско, нели, во реалноста на оно што се случило пред 2000 години. И да добиеме и желба од се срце да го прославиме на ден Божиќ, нели, пред све со литургија, потоа откако сме го оставиле материјалното, храната, нели, откако сме се пристапиле кон пост, кој што физички покажува дека материјалното задоволство во тој период не ни е битно, битно ни е духовното, да можеме со цело срце да го разбереме и прославиме тој празник и да учествуваме во таа природа која што Христос ја освети заради нас. На Бадник завршуваат божичните пости. Семејството се собира на заедничка вечера и според обичајот оваа вечер не се оди на гости. Се прави богата постна трпеза. Домакините се трудат да принесат од се по нешто за да им биде богата трпезата во текот на целата година. Се меси лепче во кое се става паричка и се верува дека оној кај кого ќе падне паричката ќе го следи среќа во текот на целата година. Лепчето се дели на толку делови колку што има членови во семејството, оставајќи уште дел за Бога и дел за куќата. Исто така вечерта во огнот се става бадниково гранче, кое се смета за најздраво дрво, за да бидат здрави сите во семејството. Бадниковите гранчиња се симбол на среќата, љубовта и светлината, со кои православните верници ги украсуваат домовите за бадниковата вечер во пресрет на Божиќ. 74 лица од Куманово вчера добиле казна поради неносење заштитна маска. Имено полицијата информира дека според статистиката на МВР евидентирано е дека на ниво на секторот за внатрешни работи Куманово 101 лице не ја почитувале мерката. Од вкупниот број регистрирани прекршоци од одредбата најмногу се од Куманово 74, во Крива Паланка 8 и во Кратово 19. Поради пандемијата со коронавирусот, годинава нема да се одржат традиционалните прослави со кои се одбележуваше Бадник. Бадниковата поворка со која дечињата низ улиците во државата го најавуваа Христовото раѓање, ќе се организира на поинаков начин. Од Сдруженијата Чувари на традицијата повикуваат божичната песна да се пее во домовите. Традиционалните прослави за Бадник се откажани. Поради актуелната состојба со пандемијата предизвикана од COVID-19, годинава нема да се одржат бадниковите поворки низ улиците во државата, со кои дечињата го најавуваа Христовото раѓање. Но организаторите од Сдруженијата Чувари на традицијата велат дека ништо не може да спречи божичната песна да се пее во домовите. Апел до граѓаните, до верниците, до родителите, значи, оваа година да нема масовни собирања, значи, поворката нема да се движи низ улицата на Куманово, тоа ќе го ставиме за едни подобри времења. Пораката е, значи, сите дечиња, верници, да се доближиме на денот Бадник, точно по 12 часот, да испиеме песничката Вечниот Бог,
од нашите дворови, домови, тераси, на тој начин ќе се доближиме до децата низ цела Македонија и целиот христијански свет кој што го празнува овој празник. Во рамки на одбележувањето на Бадник во градовите низ државата се поставуваат божитни пештери и пунктови за донации. Здружението од Куманово одлучило на градот да му подари мурал кој го означува раѓањето на Христос, но и обележијата на општината. Муралот е дело на познатиот уметник Мирослав Величковски, а го изработи Младен Трендевски. Собраните средства ќе се донираат за потребите на општата болница. Кумановци кои што сакаат да се приклучат во акцијата, тоа може да го направат уште утре, а кутиите за донации се во фризерскиот салон Dolce Vita и Marabella. Во Куманово нема да се одржи ниту големата прослава која традиционално ја организираше Сдруженијето на граѓани Коледари. Изминативе 19 години, кумановци со зурли и тапани на площад од го славеа Бадник. Тие најпрвин го посетуваа соборниот храм Свети Никола, каде што сечеа славски колач, а потоа славеа со граѓаните. Чуварите на традицијата од Сдруженијето на Коледари делеа и Бадникови гранчиња. Општинскиот штаб за заштита и спасување одржа состанок од кој произлегоа следниве барања. Со оглед на прелевањето на речните корита на реките Крива река во делот на Јачинци и Довезенци и река Пчиња во делот на село Пчиња, штабот препорачува АД Водостопанство Кумановско-Липковско поле да излезе на терен со расположливата механизација и да действуваат во насока на надминување на состојбата во интерес на граѓаните. Штабот формираше и комисија која ќе излезе на терен и ќе направи увид во состојбата. Воедно им се препорачува на граѓаните да ги почитуваат мерките за заштита од COVID-19 донесени од Министерството за здравство и Комисијата за заразни болести. Представници на Сдруженијето на пензионери Куманово денеска ги посетија своите членови кои што живеат во пензионерскиот дом и со скромни подароци им ги честитаа новогодишните и божичните празници. Повеќе од прилогот што следува. Во пресрет на божичните празници, Сдруженијето на пензионери Куманово и годинава не ги заборави своите членови кои што живеат во пензионерскиот дом до поранешниот ресторан парк во близина на автобуската станица. Со скромни подароци, но со убав збор, раководството на Сдруженијето денеска им ги честиташе предстојните празници со желба за поквалитетни и поуспешни пензионерски денови во домот. Дојдовме денеска да им поделиме пакети, да им ја честитаме новата година, овие божитните празници и да им посакаме се најубаво. Им ја честитавме ова, бидејќи тие живеат сами се тука и сакаме да сватат дека има некој кој што води ред за нив, а ние сме тие, бидејќи греков наши се членови, ние сме тие кои што никогаш нема да заборавиме, не само овдека, секаде каде што ќе дознаеме дека има каде што живеат пензионери кои што се со ниски пензии, да помагаме. Ние сега планираме исто во текот на јануар, при крај на јануар или во февруар, зависи од епидемиолошката состојба, каква ќе биде, ќе доделиме и 800 оние ваучери што се по 1000 денари на 800 пензионери. Тоа ќе биде во тек и тоа е нашата основна заложба. Станарите помнат и подобри, но и полоши услови и денови во домот. Деновиве во пензионерскиот дом се реновира, а она што најмногу им недостига е топла вода заради замена на санитариите во бањите. Благодарни се што некој во овие ковид услови се сетил на нив и ги посетил. Живу со во 15 број, 10 години сам одена. Али се условите за живење? Супер су биле, поштено. Сега е реновирано, задоволни смо. Моментално тој не фали, воду немамо. Исклучивани воду, изнесевани шоле. Пензионерскиот дом е под надлежност на Фондот за пензиско-инвалидско осигурување на Македонија, а во Куманово располага со 19 простории. За единечна соба станарите платјаат 590 денари закуп месечно, а за двособна просторија 980 денари. Платјањето им се задржува од пензија, информираат надлежните. Тие се сите корисници кои си немаат своји собствени куќи и кои престојуваат кај нас во нашите соби и ги користат под кирија. Условите не беа
добри, да кажеме, за нив. Меѓутоа, сега почна голема реконструкција на собите. Им ставивме на сите ПВЦ прозори и врати, тоа санитаријите сега се местат. Купателата комплетно ги опремивме сите. Еве, можете да видите и дека се работи уште тука. Значи, условите ќе им бидат многу подобри. За живење беше. Старо се, од многу подамношна градба, стара градба. Беше ладно, прозори, врати, ништо не функционираше. Сега се презема иницијатива од фондот. Денеска имаме посета, благодарение на Сдруженијето на пензионери, кои ова се сите наши пензионери кои одвојуваат средства за членарина. До сега никој немаше ваква иницијатива да ги посети. И тие се сите сами тука живеат, сакаат, имаат мерак да им дојде некој да ги посети. И тие се луѓе што сакаат, гостопримливи се, сакаат со некој да си направат и муабе, да се подружат. Им благодариме на Сдруженијето. Тие почна редовно да ги посетуваат за празниците. Мали, ама од срце скромни подароци. Пензионерскиот дом во Куманово постои од 1974 година. Средното стручно училиште Наце Буѓони набави училишен мебел за кабинетска настава. Мебелот, кој не е обновен повеќе од 30 години, е распределен по училници и кабинети и во централната зграда и зградата каде настава следат ученици на албански наставен јазик. Предходно во училиштето заврши партерното уредување околу училишната зграда, новоизградената спортска сала и новоизграденото спортско игралиште. Заврши именувањето на надворешната столарија, прозорци, поставено и грејење во работилницата. Ова училиште продуцира кадри за потребите на реалниот сектор, настава следат околу 2000 ученици на македонски и албански наставен јазик. Љубителите на уметноста имаат можност да ја видат изложбата «Илјада години Бигорски манастир». Делата реплики на икони, фрески и плаштеница се изложени во Центарот за култура. Во Центарот за култура Трајко Прокопиев од денеска е поставена изложбата која е по повод 1000 години Бигорски манастир. Настанот е во рамки на проектот на ансамбл Македонија. Љубителите на уметноста во Куманово имаат можност да видат реплики на икони, фрески и плаштеница. Прикажани се 8 олтарни икони, 2 чудотворни икони, 2 тронски икони, 3 икони од 16. век, 1 капак од кивот од светите мошти, 1 плаштеница и 2 фреско икони. Значи, мораме да нагласиме дека сликите се реплики, т.е. реплики на икони и на фрески и се прикажани во нивната оригинална големина. Целата изложба е наменета по поводот на 1000 години од Бигорскиот манастир. Изложбата во Куманово ќе биде поставена и наредните 10 дена, а влезот е слободен, но согласно мерките за заштита. Ова е изложба по повод 1000 години од Бигорскиот манастир. Ги повекуваме кумановци да дојдат од петок да ја погледнат ова изложба. Ке биде отворена следниве 10 дена, така да очекуваме дека ќе има интерес во Куманово за ова изложба. Ова се навистина интересни уметнички дела кои што се изложени во Бигорскиот манастир. Изложбата 1000 години Бигорски манастир до сега беше промовирана на фестивалот и Линденски денови во Битола, а подоцна прикажана и во центрите за култура низ Кавадарци и Неготино. Патничко моторно возило изгоре во пожар вчера во Куманово. Како што информираат од регионалниот центар за управување со кризи, патничко моторно возило вчера се запалило на улицата Никола Тесла, при што на терен интервенирале 5 пожарникари од територијалната противпожарна единица Куманово. И во продолжение вестите од Македонија. Според неделниот извештај на Институтот за јавно здравје во периодот од 28 декември до 3 јануари, тестирани се вкупно 10.778 материјали, што е намалување од 17,9% во однос на минатата недела. Регистрирани се 2329 нови позитивни случаи од 33 градови во државата со намалување од 30,9% во однос на минатата недела. Регистрирани се заборени лица во сите возрастни групи. Најзастапена е возрастната група на лица на возраст над 60 години. Голем број на заболени се регистрира и кај лицата во возрастните групи од 50 до 59, додека најмал број е регистриран кај децата од 0 до 9 години.
На 9 милиони евра платиле граѓаните минатата година за тестирање за COVID-19 во приватните лаборатории. Од вкупно 402.444 тестови спроведени лани, граѓаните во приватните лаборатории платиле за нешто повеќе од 180.000, што е близу 45% од вкупниот број на направените тестови. Имајќи предвид дека од оние 220.000 тестови, што ги направила државата, над 25.000 се од брзите ефтини тестови, пресметките покажуваат дека финансискиот товар за тестирањето лани граѓаните и државата го поделиле на половина. Анализирано по месеци, најмногу тестови се направени во ноември, кога се регистрирани и најголем број на позитивни случаи. Мерките од петиот пакет за помош на домашната економија и на граѓаните во ковид кризата ќе бидат донесени во февруари, најави денеска премиерот Зоран Заев. Тој вели дека во 2020 година го испорачале ветеното, а од 2021 очекува квантен економски скок. Премиерот рече дека за антикорупцијска комисија се обезбедени дополнителни 38 милиони денари. Времето денеска во Куманово беше променливо облачно. Максималната температура се искачи до 8 степени, а минималната беше 1 степен Целзиусов. За утре метеоролозите најавуваат облачно време. Дневната температура ќе достигне 10 степени, а утринската ќе биде до 4 степени. Тука е крајот на дневникот. Ви благодарам за вниманието и ви посакувам среќни Божични празници.